сите. Прво како за вовед, да прашам, кој од овде се декорира како софтвер инженер? Превеа. Софтвер, бекенд, фронтенд, не е важно. Дали има некој DevOps, платформ, систем админ? Добро, еден, може си. Денешната тема ќе почнам со, значи, cloud овде малце misleading, ама генерално е infrastructure as code. И ќе користиме JavaScript, претежно TypeScript со Pulumi, е главната работа која ќе разгледаме како работи од прилика. Прво кој сум јас, софтвер инженер, повеќе од декада веќе во бизнисов. Последниот прожект е e-commerce платформа 3,5 години. Од дел од проектите ми се као 15-тина ISC проекти и многу код во текот на годиниве. Сега што е infrastructure as code? Како што самото име кажува, декорирање на инфраструктура преку код. Генерално менеджмент и креирање или провижнинг на инфраструктура наместо со мануелни процеси, со не знам, кликање во UI или во некои рунување обични скрипти, порано баш или што и да е, да се користат декоративен програмски јазик за генерирање на инфраструктура како код. И сега, кои се некои од бенефитиве на инфраструктура како код? Најважно е да се намалат грешките и знаеме дека сите од reproducibility и error prone се луѓето најчесто, посебно дури ако се извршуваат работи една по друга и се чита од листа или од некој манифест. Најдобро е, пример, да се декорира тоа како код, да се стави во некој репозитори и потоа лесно и брзо да може да се репродуцира истото на повеќе места одеднаш, да не мора сите работи да ги правите мануелно повторно, затоа што кажав е премногу error prone. Исто така знаеме дека луѓето не се баш добри во читање на YAML или на JSON и правење на многу големи фајлови или правење логики со нив, затоа подобро е да се остави истото, да се на некој програмски јазик или некоја машина да го направи истото наместо нас, за да може да види конфигурацијски mismatches и работи. Сега мала историја од infrastructure as code. Сите знаеме дека клаудот почнал со Amazon EC2 2006. Претходно сите беа си имаа своји сервери или своји дата центри, или каде немаше некој провижнинг автоматски, се правеше со систем админи, со shell скрипти, со не знам на некој начин, но низ текот на годините имаше или има повеќе како Chef, Puppet, Ansible, Salsa, така сите овие се конфигурацијски јазици или аутки кои што претежно користат YAML за да декорираат не знам некој да се направи провижнинг на некој сервер или да се инсталираат некои работи. После тоа, како што кажав, Amazon е првиот, има Amazon CloudFormation, генерално е исто, мислам дека поддржува YAML и JSON. И генерално, не знам кој е процентот сега, ама може се да се направи со конфигурација на YAML и да направите сервер или инфраструктура од кој да бил тип на AWS. И овде е Terraform, надам дека сте запознаени со Terraform. Има свој собствен јазик, што се вика HCL. Има личи нешто на нека декоративен јазик, но не е програмски јазик и нема сите programming languages contracts како например for loops, ifs, elses, не знам што и да замислите дека може да се прави со код. CDK е тука исто од AWS, релативно нов
може со TypeScript или со некои други јазици да генерирате инфраструктура на AWS, во позадина креира CloudFormation, што е окей, но не е се поддржано од AWS со CloudFormation ми се чини, се уште, затоа каманот се има као lagging behind. И сега споменеме за Pulumi. Pulumi open source имаат нивна компанија, мислам дека луѓето се некои познати language people што работеле во Microsoft на почетокот и отвориле свој стартап. Не знам, некој од коосновачите на C# или коосновачите на TypeScript или тие се решиле да направат као open source tool за инфраструктура, затоа што увиделе дека има пазар за истото и дека infrastructure as code, посебно со custom languages, као HCL, може да бидат да има предност да се користи нормален јазик. Од нивна платформа, не знам, имаат нивни SaaS, имаат automation tools, но ние претhodно ќе се задржиме на open source делот од Pulumi. Сега, кој што ви гледате овде, од Pulumi може да пишувате во JavaScript, TypeScript, може да користите Python, .NET, Go, Java, дури има и YAML, Pulumi YAML. Не знам зашто ви користите Pulumi YAML, но таа друга приказна. Како би изгледал, например, еден деплоймент на Cloud Bucket. Cloud Bucket, не знам, може да чуете файлови, слики, што и да е. Генерално, еве како би изгледала една минимална програма со TypeScript за деплоймент. Значи, кога сте imports, може да декорирате конфигурација, да му кажете код каде да чита, не знам, например, сега има статичен сајт овде од folder of www и во него има индекс HTML и error HTML. И генерално 5 линии од код ви се потребни за да креирате бакет. И ова е целото reproducible. И пример за да може исто да го направите во UI, треба да идете да се најавите, да најдете на бакет, да креирате бакет, дека може да биде unique name. Генерално, после ќе видиме као демо како изгледа целосна структура на програмата. Значи, структура на проектот, што е stack, Pulumi config файл, input и output, мал code walkthrough и извршување на Pulumi app или Pulumi update и Pulumi destroy. Сега дам дека се гледа овде. Да. Значи, нормален Node.js project имаат нивно CLI, што може да наби као bootstrap темплейт за генерирање на нов проект. Генерално е Pulumi new, не знам, Google Cloud Platform, TypeScript и генерира оваа структура. Секој Pulumi проект има генерален манифест, да му кажувате минимални информации за вашиот проект. Во може да направите и темплет конфигурација за секој нов стак што ќе се генерира. Сега што е стак? Стак е како namespace во која се чуваат или има референца до ресурсите кои што ќе се генерираат со оваа програма. И генерално стак, например, јас сакам да ги делам како например, еве имаме BRJS development, може да имаме BRJS staging, BRJS production, или може да имаме, не знам, BRJS US, BRJS Europe и не знам, различни стакови. Овој конфигурацијски файл, кој што гледате, може да има нормални файлови
и key values во него. Може да ги чувате. Исто, ако може да го приметите ова encryption salt. Се што може да ставите овде има како специјален secret. Значи може да ги да пишете API keys или не знам датабаза, пасворди, такви ствари, доколку ви е потребно, да ги зачувате во файл и со себе нормално да ви бидат дел од репозиторите и може да го ставите на Git, затоа што е encrypted. Овој проект моментално е локално, иначе има тие нивно SAS, што може таму да ги косирате нив state фајлот, што се генерира. Не знам дали сте запознаени со Terraform и со state и како се менаџира, например, drift, разлики помеѓу вашата моментална состојба и тоа што е деплоит на cloud. Сега кога го разгледаме кодов моментално, се што е од Pulumi, at Pulumi е нивни нейтивен packages. И доброто е во ова што доколку нешто не може да направите со native Pulumi ствари, може да ги направите со што и да било во Node.js екосистемот без некаков проблем, затоа што на крај на денот е нормално Node.js или скрипта што може да направите импорт на што и да било да се изврши. Еве референца до конфигот, го земаме патекава каде што не се наоѓа статички файл, иначе статичките фајлови на овој сега ќе импровизираме као се прави деплоймент на еден сайт, статичен сайт без само HTML, без никаква логика. Значи грираме storage, storageот е simple bucket на Google Cloud, кажуваме дека биде во Европа и ќе правиме хостинг на овие два фајлови. После генерално е, не знам, се додава role, дека може да биде отворено на целиот свет. Имаме синхронизација на фолдерот, не знам, и потоа се на Google Cloud се, не знам, креираш IP адреса, се прави load balancer, не знам што се и на крај на денот треба да добиеш на крај сайт што би требало да работи. Pulumi API команда за Pulumi update или се ќе направи како reconcile на тоа што има локално и тоа што е као desired на cloud. Сега ќе ни каже што треба да се направи и што ќе се изврши. Се надам дека интернетот работи. Да. Значи генерално ќе креираме IP адреса, bucket. Сега гледате, ова е маца рандом, не е исто као што беше кодот, затоа што ова е се асинхроно и као независно едно од друго. Но има опција да се направи као синхронос, као chaining, да му кажете дека ова зависи од тоа над него или ова зависи од нешто пред него. Затоа сега, еве ако видиме details, не знам, ова имате екстра детали што ќе се случи, например. И ако ги гледате овде не сите се дефинирани затоа што едноставно на cloud странава, што викаме API-то, не знаеме како пример некои работи како IP-то, кој ќе не биде достапно за нас. Затоа тоа ќе го да знаеме од после кој ќе заврши програма и ќе ни го врати назад за знаеме што да прикажеме. Но ова е само едноставен како превју и не ни е достапно. Сега колку треба, мислам дека едно 30 на секунди би било доволно за да заврши. Исто така ова зависи од кој бекенд го користите. Значи имате локален бекенд на Cloud Bucket или нивниот SaaS. Генерално сега што прави? Има еден процес во позадина. Тој процес комуницира со бекендот. Бекендот во мојот случај е Google Cloud Bucket. Значи прави еден огромен YAML файл, го аплодира
таму, става еден лок на него и додека не си заврши програма, као да ни врати сите податоци, откога ќе заврши, веќе го имаме стейтот на и потоа секоја промена што ќе ја правиме во наша програма ќе биде лесно да се дознае која е разликата меѓу тие две и да видиме дали пример доколку смениме нешто во HTML или во некој од buckets. Веќе дознавме дека Beer.js bucket 7.9 ова го додава автоматски. Доколку сте запознаени со Code Buckets S3 или со Code Buckets или со како и да се вика на Azure, сите мора да се unique name глобално. Затоа ова, ако не му специфицирате име експлицитно, додава random string секогаш на ресурсите. Заврши дека на ова IP адреса ќе има сајтот треба да биде лайв на ова адреса. Сега на овој ќе му треба време, затоа што Google Cloud и позадина се прави нешто, но као верификација може да видиме дали ќе го има исто во bucket-ов директно. И го има. Ќе ставивме ship to production одма. Ќе се вратиме на ова подоцна кој ќе биде достапно, мислам дека некоја минути ќе му треба за да заврши. Сега ако само да направиме промена, например, не знам дали ќе ја фати или не. Идеме www, не знам во индекс. Зачуваме. Ако направиме plum повторно, сега ќе види дека само едно нешто е сменето и ќе може да направиме redeploy само на тој файл. Значи code bucket object md5 hash mismatch, кој идеме детали, не знам, се сменил файлот index.html, да додади го новиот. И ова треба да биде генерално, зависно од колку е добар интернетот овде, многу релативно брзо. Значи, го брише стариот, го додам новиот, има опција исто да ги чувате верзионирани. Ево, ова беше 21 секунда, горе-доле целото. Веќе файлот е сменет во bucket. Ќе да видиме дали достапно стана достапно или не. Уште не. Дајаме некој време. Сега, inputs и outputs. Значи, може да му дадете се што гледате овде. Export const. Секој експорт ќе биде достапно надвор од стакот како јавно достапно, например. Дури може да направите и на secrets и тие secrets потоа треба да ги декодирате, ако исто ви се наоѓа во истиот стак и имате исти пасворд ставено за нив. И овие outputs може да ги користите во други стакови кои што се child или како референца во стаковите. За пример, ако имате стак за датабаза, да направите експорт на username и на password и на connection string и потоа тие да ги користите во вашите апликации директно без да имате потреба од, не знам, од Secret Manager или некои такви ствари од third party, може да со ова да ги користите. Исто така, да видиме каде беше, ќе видиме после како изгледа.
Му кажавме, креираме секрет на патека тест, на root тест. Ова bear.js е, како ни се вика, моменталниот проект. И како што видовте, значи го хешираше истово. И сега ова може да си го зачувате слободно во Git. Видовме Pulumi app. Pulumi destroy ќе направиме на крајот за да уништиме се што сме направиле веќе. Како што кажува и командава. Сега да продолжиме натаму. Опции за деплоймент. Значи, како што видовме, има CLI и релативно едноставно сето ова да го ставите во CI/CD, не знам, во Git, GitHub Actions, во GitLab, Bitbucket, што и да користите. И истото да го автоматизирате за автоматско креирање на инфраструктура или на deployments за од како и да било тип, например. Ние користиме многу за деплоймент на микросервиси на Kubernetes и сето тоа оди преку GitLab и има генерално стакови за development staging и на production. Има друга опција што се вика Automation API. Ова ви овозможува да направите developer портал или не знам internal developer портал, генерално wrapper, например, кажете дека infrastructure API, не знам, /deploy my app или како и да сакате да го крстите, може да креирате REST API, што автоматски ќе прави и што направи Pulumi app или Pulumi down или Pulumi destroy за креирање на инфраструктура без интеракција од CLI или од човек да го извршува директно или од доколку немате CI/CD или например имате доволно добар во вашите девелопери што ќе го користат таа инфраструктура да например користат API што ќе може не знам на почетокот на денот да креираат сервер или цела што и да не треба и на крај на денот да го уништат истово или да биде некако автоматски направено. Дали сте запознаени со Kubernetes оператори генерално? Каде? Со GitOps. Значи со GitOps имаат GitOps-like нивни Kubernetes оператор. Kubernetes оператор на крај на денот е еден бесконечен reconciliation loop што гледа цело време и се извршува нешто доколку има промена. Значи Kubernetes операторов исто ви е автоматски прави Pulumi up или Pulumi down кога ќе има промена на вашиот проект во некое Git репозитори што вие ќе му закажете. Но мислам дека најкористено до сега е само CLI или CI/CD. Се некои придобивки, значи плюс и позитивни и негативни работи за Pulumi и генерално за инфраструктурен код во програмски јазик, зошто ви го користеле. Самото тоа што е програмски јазик ви дава многу поголема можност како да декларативно да се искажете во врска со инфраструктурава, дека не мора да биде специјален јазик направен само за инфраструктура, што ќе го прави само едно нешто, како HCL од Terraform, например, или Ansible Tower, или како и да се викаат другиве, што имаат поддршка за инфраструктура како код. Тие предобивки, посебно сега не е важно за JavaScript, ама TypeScript и за другиве compiled languages како Go и C# и Java, strong typing. Може да користите, како што кажав претходно, се од екосистемот на вашиот програмски јазик, доколку е поддржан. Има опција за extensions, може слободно да се направите ваш плагин или провайдер за пример, доколку имате вие ваш дата центар или не знам вашава апликација, имате некоја API за инфраструктура, може да направите ваш со луѓето што користат Pulumi, ќе го користат истово. Open source се за, но сите работат за
за профит на крај на денот и е поддржана од нивна компанија. И компанијата има предност како и секогаш и некои open source работи малце lagging behind. Исто така порано Pulumi зависеше од Terraform modules на стартот. Сега веќе користи нейтивни APIs од cloud vendors. И затоа што ако има, например, некои промени на cloud vendors APIs, може ќе треба малце време додека open source делот од Pulumi ги направи рефреш на сите API, затоа што cutting edge некогаш може нема да биде достапно веднаш, и треба некое време да биде достапно. Ги видовме inputs and outputs. Да, JavaScript и TypeScript, но има малце learning curve за некои работи, како работат, пошто не е интуитивно се од старт, како што очекувате, посебно што, пример, promises inputs and outputs се promises, но се некао посебен special wrapper, имаат малце друго конотација, затоа што кажа порано некои работи не може да се дознаат пред време, додека не се направи деплојмент или превју или како и да е, за да се дознаат. И што имаме приметено, на големи проекти знае да биде споро, посебно ако работите од дома и вашиот интернет е малце лош, треба повеќе време да се направи upload и download на сите работи. И исто има некогаш опција или, како да кажам, дрифт и mismatch на стекови, може да се направи corruption, но тие се нормални работи, некои од ги спомнав провайдери, имаат нивни регистри и екосистем, што е релативно добро поддржан. Ги има овде AWS Classic и Azure Native, Google Cloud Classic, има Google Cloud Native. Google Cloud Classic е стара верзија, што ми се чини дека зависи од Terraform modules и не е 100% од Google API, но Native е од API. Имате First Citizen од Kubernetes поддршка со сите deployments опции, поддржува и Helm, поддржува и оператори, и CRDs, и сите други работи, не знам, тука имате. И не е само Cloud, и големите три, може да користите што и да било од оваа листа, не знам, има MySQL, има Nomad, има Nginx, не знам, има многу ствари, Cert Manager, Core DNS. И како што така претходно може да си направите ваш провайдер овде. Ако е public, може да си направи publish на нивна страна и да се користите од јавно или да го направите вашиот провайдер само private за вас. Го спомнав ова претходно, стак и стак референци. Например, може да имаме една наша апликација што ќе се вика, не знам, сервис кој да е, ама може да биде зависи или да прави, да зима податоци од Kubernetes, например ова апликација, за да знае каде да направи деплојмент и каде да ранува. Ќе викне од Kubernetes stack, од database stack ќе земе connection string и password, од monitoring stack ќе земе, не знам, alerting policy и такви ствари каде да се прават, од routing, од, не знам, load balancer и каде, не знам, exposed v1 или што и да е. Исто прави outputs и како што видовме во конфигот претходно, plain text или secrets, и тие може да се користат потоа во други сервиси. Сега при крај, кој име апликација за deployment на Kubernetes, како што кажав претходно, е versatile tool, не е само за infrastructure as code, и, например, со него може да направите deployment на апликација во Kubernetes и ја користиме доста. Ова ви е као се вика My Kubernetes Application Factory и онеа
слободно може да му ги дадете на вашите девелопери и треба да потполнат. Ова е само за илустрација. Сите овие subsections може да ги слободно да ги дадете во defaults во Pulumi config и вашиот девелопер што треба да направи е само да потполни неколку овие работи, да направи Pulumi app или да го стави на CI/CD, автоматски ќе се направи деплојмент на апликација што е, само да треба да му кажете например image од deployment config на Docker контейнер или кој да е. И е многу пофлексибилно, мислам дека е многу пофлексибилно него да имате, не знам, доколку сте користите Kubernetes, да имате сервис YAML, deployment YAML, сервис акаунт и истото да го правите со повеќе фајлови или некој GitOps flow. Сега имаме мини демо за Kubernetes, како изгледа. Дали е ова достапно? Да, стана достапно после 100 години. Не знам како луѓето користат лаптоп за работа. Само да куцаат на него. Океј. Значи, for the time sake, имам локален Kubernetes со Rancher Desktop и ќе направиме deployment на Beer.js апликација, што во позадина ќе биде само не знам, HTTP bin, затоа што не успеав да направам API со Nest.js. Значи, deployment, имате image, имате tag, му кажувате колку CPU и колку memory да користи, колку е requested, колку е limit, не знам, овој пример од датабаза земе ја портава и инстанца, кој проект е, кој регион. И ова е претходно како што го видовме на сликава. Апликација, environment variable, deployment config од згоре, horizontal pod, autoscaler, конфигурација, сервис на која порта и од кој тип. И на крај ги имаме output-ове. Како изгледа кодов, ќе ни треба многу време да го помиреме, но генерално во позадина не ни интересира што, ова го добивате од платформ тимот и е генерално темплейт, што само може да правите импорт на крај на денот. Значи има index, alerting policy, имате config map, deployment, namespace и сите од овие работи што треба да се креираат на Kubernetes страна. Кога правиме Pulumi app. Претходно видовме дека горе од сајтов нема промени, сега треба да кажа дека нема ништо сменето од тоа, но ќе проба да генерира. Што се ќе креира. Значи ќе креира моја апликација, имате Kubernetes provider, укажувате од каде да чита, моментално е локален контекст од Rancher, config map, service account и сите овие ствари за yes. Ако ги видиме во позадина што се дешава. Ево го Полов, Beer.js, running. Видиме сервис, имам Beer.js сервис, порта 3000. Сервисот треба да заврши кај да е. Да. За 54 секунди направиме деплојмент. Сега за валидација дека работи. За време ќе направиме port forward. Адреса.
Ако идеме на localhost 3000, сервис, окей. Супер. Деплојментот работи. Сега на крај спомнавме дека се што креиравме сега може едноставно да се избрише со поломни строј. Поломни строј, ќе ги избрише сите овие 23 работи во позадина што ги креиравме. И треба да биде релативно брзо. И ќе се вратиме на крај да е стварно избришено. Тоа ќе домерева некое време. И на крај мора да се спомне за AI, пошто сега се зборат за AI. AI имаат нивен тул, што во позадина е ChatGPT 4, некоја варијација на тие. Доколку сакате да се занимавате со ова, ви рекол, доколку не знаете што да правите, пошто никој не знае на почеток што прави, идете во вашиот cloud provider и во UI, прво направете ги сите чекори што ви требаат еден по друг и запишете ги на ливче како работи, што треба да направите. На крајот на денот, дали е TypeScript, дали е Terraform, не е битно, се е као glorified shell скрипта, што извршува една по друго. И на крајот на денот може да дојдете на AI tool, да му кажете сакам да креирам Kubernetes cluster во не знам каде, ќе ви направи имплементиран тон код, само не правите copy-paste на се еднаш, едно по едно и обидете се да разберете што прави. И генерално тоа е мојата презентација.